Наследив обврски по разни основи во вредност од околу 1 милион евра, или поточно 55 милиони денари. И тоа, 25 милиони и 330 илјади денари старо, неисплатено репрограмирано ДДВ. 2 милиони и 400 денари неисплатено ДДВ за 2017 година. 800 илјади денари камата за доцнењето на исплатата на ДДВ-то во 2017 година. Милион денари земен аванс од фирма наш соработник за исплата на последната плата. 24 милиони и 500 илјади денари обврски кон нашите добавувачи, или поточно 220-ката, и 600 илјади денари казна заради заштита на конкуренција. Вкупно 54 милиони и 680 илјади денари обврски. Воедно наследив и стар дотраен возен парк со просечна старост од 24 години и ова е еден од најтешко решливите проблеми во собирањето и транспортирање на отпадот, за да можеме непречено да ја остваруваме нашата основна дејност. Со моето доаѓање наследив еден мегаломански проект, изградба на хала за секундарна селекција на отпад, чија вредност сѐ уште не е исплатена и со сериозни забелешки за нејзината економска исплатливост. Но за ова ќе бидете поконкретно известени во некој нареден прес. Наплатата која беше добра и се движеше до 90%, ова полугодие ја зголемивме за дополнителни 5%. Така да во моментов имаме 95% наплата на сметките или повеќе собрани пари во вредност од 562.625 денари. Сето ова резултира со зголемени приходи во сите дејности, а овие приходовни парични средства ги искористивме во повеќе намени. Како прво, го исплативме заостанатото ДДВ од 2017 година во вредност од 2 милиони 400 илјади денари и камата, како што кажав, за тоа нередовно плаќање од 800 илјади денари. Тековното ДДВ за 2018 година од 4 милиони 365 илјади и 200 денари и данокот на добивка од минатата 2017 година во вредност од милион 640 илјади денари се исплатени навремено, без задоцнување и без плаќање на казнени камати за задоцнувањето, што претходно било практика. Обврските кон добавувачите, кои на 31.12. беа 24 милиони 477 илјади денари, со првиот квартал, 31.3., беа намалени на 22 милиони 381 илјада денари, вториот квартал на 30.6. беа намалени на 21 милион 177 илјади денари, а со денешен датум на 31.7. обврските кон нашите добавувачи се сведени на 17 милиони 613 илјади 239 денари. По 10 години се исплатени дел од додатоците за плата на вработените, односно 3 милиони 130 илјади денари 104 за исплата на регресот за годишен одмор, односно популарното К15. 550 илјади денари се исплатени за јубилејни награди што им следуваат на вработените и милион 451 илјада денари за отпремнина по основ на пензионирање. Или вкупно по овој основ за додатоци кон вработените се исплатени 5 милиони 131 илјада денари